Одредени делници од патната мрежа во Република Македонија веќе подолг временски период претставуваат потенцијално опасни места за животот на учесниците во сообраќајот. Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата со потсетување до возачите кои се црните точки каде најчесто се случуваат сообраќајни незгоди на патиштата во Република Македонија и каде најмногу треба да се внимава. Карактеристично е тоа што скоро сите црни точки се на патните правци преку кои се сообраќа кон Штип. Прва е на патот Штип Радовиш кај местноста Пилав Тепе. Втора критична делница е Штип Кочани, која заради преоптовареност на коловозните ленти со возила и камиони во утринските часови и напладне, како и сѐ поприсутната приклучна механизација во екот на земјоделската сезона, претставува голема опасност за возачите, поради што се препорачува зголемена внимателност и прилагодување на брзината со условите на патот. Поради изведување на градежни работи за градба на магистралниот пат А4, делница Свети Николе Штип, има пренасочување на сообраќајот на делница Клучка кај село Кадрифаково од регионалниот на магистралниот пат и обратно до Клучката кај село Три Чешми, по ново изградената коловозна лента. Исто така критична е и делницата Виница Македонска Каменица Делчево, каде често може да се видат одрони на патот како резултат на поројни дождови. Овие се патните правци на кои посебно во летниот период се регистрираат и најголем број сообраќајни несреќи, кои за жал завршуваат со човечки жртви.